Слушате Пелагонијска хроника. Радио Пела 96,8 FM. Настани на денот. Градоначалникот на Прилепки се вклучува во помош на Прилепската болница како доктор. Прилеп доби бесплатни брзи тестови за COVID-19. Најава од здравствениот дом Прилеп. Од утре во уредот ќе започне вакцинацијата против сезонскиот грип. Како ќе се вакцинираат оздравените од COVID-19? Утрово земјотрес го затресе тлото на Прилеп, почувствуван во Битола, Гостивар, Тетово и Скопје. Адвокатот Киро Северковски е новиот државен правобранител за подрачјето на Прилеп. Времето денеска сончево со температура до 20 степени Целзиусови. Урбан маркетинг. Се за вашето здравје. Ваш нутриционист Викторија Илиоска. Нутриви клуб Прилеп. Телефон 074 209 902. Достапна онлайн за сите совети поврзани со здравјето. Сигурни и безбедни тргнете на пат со Автоконтрол, станица за технички преглед. Автоконтрол Прилеп. Приватна здравствена установа Обшта медицина Лек М&М во здравствениот дом Прилеп, соба број 34. Ваш избор на матичен лекар. Тимот доктор Марија Силеска и дипломираната медицинска сестра Матилда Спирковска, спој на младоста и искуството. Приватна здравствена установа Лек М&М во уредот, соба број 34. Офталмоскопски и отоскопски прегледи, компјутерско прегледување на увонос и грло, ЕКГ, интрамускулна и интравенска терапија, преврски, следење на своите пациенти хронично болни. Приватната здравствена установа Лек М&М има склучено договор со фондот. Работно време секој работен ден од 7 до 15 часот. Телефон за контакт 048 480 080 076 947 987. Професионална медицинска грижа за вас и вашето семејство. Кога едноставно не можеш да одолееш на совршениот вкус на риско. Витаминка. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Со своето 20-годишно искуство ви гарантира професионален однос во организирање на погреби. Белфаст Пената нуди комплетна погребална опрема и услуга. Подготовка на починатиот, носење во капела, ископ, закуп, погреб, транспорт, превземање на починат од Скопје до Прилеп, превземање на починат од странство, со комплетирање на потребните документи и транспорт у сите европски земји. Човечкото достоинство е најважно. Организирани и професионални. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. 24 часа услуга. Телефон за контакт 070 259 614, 071 242 279 и 048 420 548. Погребално предпријатие Белфаст Пената Прилеп. Урбан маркетинг. Здравствениот дом Прилеп во координација со Министерството за здравство доби брзи тестови за да има возможи на пациентите достапно и брзо тестирање за COVID-19. Донацијата е од две компании кои донираат 13.000 тестови за македонското здравство, кои преку алгоритми на матичните лекари ќе бидат бесплатно достапни за оние пациенти на кои ќе им биде потребно брзо тестирање.
Инаку цената на овие тестови беше 1000 денари, а термините се закажуваа телефонски преку мој термин. Градоначалникот на Прилеп Илија Јовановски, кој по вокација е лекар, одлучи да му помогне на прилепското здравство и да се вклучи во работата во прилепската болница. Тој како началник на инфективното одделение ќе започне да работи од денес. Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, со обидувајќи ја за здравната состојба на граѓаните во општина Прилеп во последниве 7 до 10 дена е загрижувачка и во најмала рака алармантна. Гледајќи го сето тоа, го покажуваат и бројките. Знаете, во последните 7 дена имаме 377 новозаболени граѓани. Има повеќе број на хоспитализирани пациенти во општата болница во Прилеп и за жал има 15 мртви за овие 7 дена. Тоа ми даде за право како шеф на кризниот штаб во општина Прилеп, како градоначалник на Прилеп, ако и сум по професија лекар, во оваа прилика сакам да кажам дека од денес се ставам на располагање на службата на инфективното одделение. Јас во вчерашниот ден разговарав со директорот на болницата, со колегите на инфективно одделение, му ја понудив мојата помош, со задоволство беше прифатена и од денес ќе бидам тука присутен колку што има потреба. По наредниот период дали тоа ќе биде 7 дена, 2 недели, месец, 2 и така натаму. Ја знам дека припаѓам во ризичната група на граѓани на 60 години, каде што поголема можност да добијам инфекција или не дај Боже да заболам. Ама тој ми е мој пресметен ризик како општествено одговорен граѓанин и како лекар, кој што имам Хипократовата заклетва дадено, стојам на располагање пред се на моите колеги кои што стварно имаат потреба од медицинска помош. Јас ќе бидам на располагање од технички, организационен и медицински аспект. Вакцинацијата против сезонскиот грип ќе започне утре. Новина е тоа што оваа година вакцинирањето ќе се одвива во просториите на Здравствениот дом Прилеп, познат како уредот, во делот кај прешколските вакцини со посебен влез. Пунктот ќе работи во попланените часови од 14 до 20 часот. Закажувањето на вакцинирањето останува исто како минатата година. Го прави матичниот лекар преку мој термин. Многу од матичните лекари утрово се пожалија дека не можат да добијат термини за своите пациенти, а бројката на добиени вакцини за Прилеп не е како минатата година, додека пак интересот кај пациентите е голем. За Прилеп моментно имаше 190 бесплатни вакцини против сезонскиот грип, за разлика од минатите години кога Прилеп добиваше околу 2000 вакцини. Што се однесува до лицата кои биле заразени од коронавирусот, а сакаат да бидат вакцинирани против сезонски грип, тие ќе можат да примаат вакцина после еден месец од оздравувањето, информираат од Здравствениот дом Прилеп. Со бесплатната вакцина ќе бидат офатени хроничните болни, здравствените работници, бремените жени, децата од 6 месеци до 5 години и пензионерите над 65 години. На предлог на Комисијата за именување, владата на синоќешната 19-та седница, согласно добиеното позитивно мислење од Државниот правобранител, именува 19 државни правобранители. За Државен правобранител за подрачјето на Прилеп е именуван адвокатот Киро Северковски. Релативно силен земјотрес во 4 часот и 55 минути изутринава го разниша тлото во Прилепско, а беше почувствуван и во Долненско, Кривогаштанско, како и во повеќе градови во Македонија. Земјотресот ги разбуди вознемири прилепчани, па дел од нив кои живееа во повисоките катови во колективните згради се симнаа од своите домови.
Според Европскиот медитерански сизмолошки центар, земјотресот со сојачина од 5,4 степени по Европската макросизмечка скала бил регистриран со епицентар во близина на Вруток, Гостиварско, на длабочина од 8,5 километри. Нема најава за материјални штети, но сизмолошките обсерватории денеска точно напладне кај Маврово повторно регистрираа нов земјотрес со јачина од 4,4 степени според Рихтеровата скала. Ова е втор регистриран земјотрес по утринскиот кој беше почувствуван низ целата држава. Временска прогноза. Времето денеска беше сончево со мала локална облачност, препладне поделни котлини, имаше појава на магла и ниска облачност. Минималната температура се движеше во интервали од -3 до 3 степени Целзиусови, а максималната достигна од 14 до 20 степени. Слушате Пелагониска хроника, продукција Радио Пела, ноември 2020. За повеќе информации посетете го порталот radiopela.mk.